Почитувани гледачи, добро вечер. Вечерва во отвореното студио на телевизија Нова, ваш домаќин сум јас, Бојана Димитриевска. Викендов Државната изборна комисија го објави избирачкиот список кој брои 1.078.3.715 лица. За споредба на последните избори во 2014 година, избирачкиот список броел 1.780.128 гласа или 3.500 помалку од сега. Што се случи со фантомите, за кои тврдеше и натаму тврди опозицијата дека постојат? Ова е вечерашната тема на која ќе дебатираме во отвореното студио на телевизија Нова со поранешниот член на Државната изборна комисија Владко Сајковски. Добро вечер и ви благодарам што прифативте мојата покана. Добро вечер, благодарам на поканата. На почеток би сакала да информирам дека беше поканет вечерва да биде дел од отвореното студио и поранешниот претседател на Државната изборна комисија Александар Новаковски, кој првично прифати нашата покана, но денеска после пладне не информираше дека поради приватни причини нема да гостува во отвореното студио на телевизија Нова. Потоа се обидов да побарам и други поранешни членови и председатели на Државната изборна комисија, но ни ветија дека ќе бидат гости во телевизија Нова во некоја наредна прилика, така да се надевам дека ќе не удостојат со нивното присуство, бидејќи телевизија Нова е секогаш отворена за дебати и за интервјуа. На почеток ќе погледнеме што кажа во саботата Државната изборна комисија, кога избирачкиот список го стави на јавен увид, па веднаш потоа почнуваме со разговорот. Списокот со запишани 1.783.715 гласачи на јавен увид до сите подрачни оделенија во земјава. Иако со задоцнување од речиси еден ден, сепак комисијата не го проби рокот, бидејќи списокот беше ставен на интернет страницата, каде пак е и списокот на спорните гласачи, вкупно 29.858, кои имаат право да се запишат во избирачкиот список следните 2 недели. Ако се земе предвид просекот на гласачи во изборните единици, шеската повторно отстапува од дозволениот праг на 5%. Со најновата состојба на избирачкиот список, просекот на гласачите е 297.285,83. И сега во однос на тој просек имаме процентуално отстапување во изборна единица 1 од минус 0,06%, во изборна единица 2 од плюс 3,49%, во изборна единица 3 од минус 4,84%, во изборна единица 4 од минус 3,92%, изборна единица 5 минус 0,32% и изборна единица 6 плюс 5,65% отстапување. Од Државната изборна комисија подсетуваат дека рокот за пријавување на независни кандидатски листи е до 6 ноември, а досега пристигнала само една во втората изборна единица. Од ДИК најавија и дека ќе се прави нов попис на потрошниот материјал за изборите по извештајот во кој се констатираше оти недостасуваат 40 печати. Службите објаснуваат дека не сите печати се чуваат во касарната Илинден, па со новиот попис ќе се најдат каде се. Напоменуваат дека ќе се изработат нови печати различни од оние за кои ќе се утврди дека ги нема. Тој дополнителен извештај ќе се спореди со претходни записници, така што ќе се утврди дали воопшто недостасуваат печати, а доколку има таков случај, доколку некој печат од избирачко место не достига од која било причина, Државната изборна комисија ќе нарача нов со посебна дополнителна ознака и ќе го поништи стариот се со цел тој да не може да биде злоупотребен. ДИК секојдневно одржува седници заради утврдување на состојбата со пријавите од диаспората. До сега преку интернет се пријавиле 3288, од кои 82 се одбиени поради нецелосна документација. Освен важечки личен документ, потребна е потврда за привремен престој повеќе од 3 месеци или дека лицето работи повеќе од година во странската земја. Така повторно сме назад во отвореното студио. Господине Сајковски, го погледнавме прилогот и она што го кажа ДИК во врска со избирачкиот список кој од саботата е ставен на јавен увид. Што се случи со фантомите? Како е возможно
во 2014 година, да имаме помалце гласачи во однос на сега, потеренските и повкрстените проверки, излезе ли на површина вистината после прочистувањето на избирачкиот список? Па добро, во однос на заклучокот што се наметнува во ова дилема, сметам дека конкретно избирачкиот список воопшто не беше проблематичен пред оваа иницијатива, пред овие процеси кои што беа направени во Државната изборна комисија. И за жал или сега во конкретниот случај мислам дека се потврди тој факт дека тој избирачки список со кој што Државната изборна комисија ги спроведе изборите во 2014 бил исправен. Прашањето на избирачкиот список мислам дека има некоја генеза на проблематизирање последните 25 години со мали прекини. И дури во минатиот период имаше ситуации кога постоја и посебни комисии кои се занимаваа со прашањето на избирачкиот список. Сега ова прашањето како е инкорпорирано во изборниот законник и како такво е дел од проблематиката што го опфаќа делокругот на Државната изборна комисија, сметам дека не потребно се става на пиедесталот на проблематични активности и решенија во изборниот процес, од причини кои што веројатно им се разбирливи на тие што го тоа поставуваат како прашање. Меѓутоа факт е дека последните работи, последните бројки кои што ги одговорно соопшти Државната изборна комисија упатуваат на тоа дека избирачкиот список е соодветен, да не речем одличен во однос на тоа што треба да биде изборна исправа. Јас како член во Државната изборна комисија во текот на 2013 година, како активност која што беше широко поздравена од сите политички субјекти во Република Македонија, морам да истакнам дека беа отстранети од прилика околу 120.000 лица од избирачкиот список, кои што нема соодветни лични исправи, односно нема лична идентификација врз основа на новиот закон за лична карта и пасош. Зборуваме за биометриски документи. Да, за биометриски документи. И од тогаш па до денес никој не се наоѓа во избирачкиот список лице кое што нема важечка лична карта или патна исправа. Така што мене овие бројки не ме изненадија сега што ги соопшти Државната изборна комисија и единствено што се разликуваат во однос на овие. Претходно што беа неколку илјади лица, се лицата кои што во моментот едноставно не сакале или имале соодветни исправи, меѓутоа едноставно не се нашле за сходно да дојдат и да речат пред органите на Државната изборна комисија дека се тука и дека се присутни да го остварат своето право на глас, кое право верувам дека ќе го остварат во текот на увидот и таа можност која ми ја дава и законот и Државната изборна комисија во своите подрачни делени. Факт е, уште еднаш ќе потенцирам, по мене доста негативен факт е тоа што Државната изборна комисија усвои една методологија, пред се веројатно усогласена и во подготовките на избирачкиот изборниот законник во Пржино, така. Во Пржино, да, со тие фамозни договори таму. И за жал сметам дека голема неправда направена према тие луѓе кои што не се во избирачкиот список, од проста причина што тие не требаше да го тоа докажуваат. Значи се ставени во неравноправна положба со другите граѓани. Значи, ако беа тие некои бројки од прилика 29.000, мислам нешто така, некоја бројка, тие луѓе сметам дека навистина жално што конкретно таа некоја бројка на луѓе мораше да се оправдува пред некого дека е релевантен граѓанин на државата. Има ли фантоми меѓу нив? Не, значи фантоми, зборот фантом, лично мене и верувам дека поголемиот дел од актуелните членови на Државната изборна комисија го сметаат за недостоен. Фантоми
немало во избирачкиот список. Тоа се и нема. непостоечки гласачи. Па знам што подразбираат под фантоми, меѓутоа мој став е дека такви лица фантоми нема. И немало. Така, имаше случаи кога се најдоа на тој избирачки список со спорни гласачи, со спорни записи и многу јавни личности, како што се новинари, академци, поранешни функционери на Социјалдемократскиот сојуз, поранешни пратеници, професори, некои од нив најавија дека немаат право да се докажуваат, бидејќи тоа е срамно за Државната изборна комисија да ги извади како непостоечки гласачи, бидејќи со децении живеат на една иста адреса, работат на едно исто работно место. Тоа беше случајот со професорката Миријана Најчевска, беше случај со академик Тополинска. Што ќе се прави со овие луѓе? Овие луѓе постојат, ако не отидат до Државната изборна комисија, до подраничните единици да докажат дека постојат, ќе им се одземе правото на глас? За жал да. Точна е таа ваша констатација и тие се навистина според моје мислење према нив направена неправда и конкретно тие луѓе го губат уставното право на глас, а исто така еднаквоста на сите гласачи во Република Македонија со ваквото решение се доведува во прашање. За жал, штета што не се прифати таа една иницијатива, мислам дека беше од граѓанската асоциација Мост во тој период за постојање на активна регистрација на гласачите. Мислам дека тогаш сите ќе беа граѓани равноправно представени во избирачкиот список. Веројатно таа бројка ќе беше помало од ова сега што имаме. Меѓутоа, факт е дека оние законски одредби кои што го решаваат суштински избирачкиот список и начинот на кој што тој треба да се води и користи од страна на Државната изборна комисија, сега го имаат овој пристап, оваа методологија и остана онака како што беше со тие варијации кои што пак ќе повторам на штета на тие луѓе што нема повторно да се регистрираат активно за да бидат внесени во избирачкиот список. Јас го споменавте изборниот законник кој го договорија четирите партии подписнички на договорот од пржина четирите најголеми партии во Република Македонија. Јас споменавте и методологијата која што ја договорија. Има ли нејасноти и дупки во овој изборен законник во однос на Државната изборна комисија? Па пред се јас како човек што учествувал во работата на Државната изборна комисија и сум работел врз основа на овој изборен законник. Мој став е, веројатно и ќе го поделам мислењето со останатите колеги, е дека најновите измени на изборниот законник не внесуваат потребната практична како да кажам, не се доволно практични, односно теренски не се суштински измени кои што ќе им користат на членовите на Државната изборна комисија за да спроведат докрај коректни избори. Што сакам да кажам? Мислам дека се ставени многу одредби во овие измени, во самиот текст на измените, каде што им се дава можност на определени членови да имаат определени действија кои што би значеле кочење на изборниот процес. Има определени насоки. Може ли пример некој да ни наведете како би се кочел изборниот процес еве со тие измени на изборниот законник? Еве да речеме некои одредби кои што сметаат некои членови во Државната изборна комисија дека се на штета на немнозинската заедница, имаат право на вето кое што потоа ќе биде предмет на постапка пред други институции и сето тоа одлекува време. Може ли ова да го очекуваме во
пред изборијата и после лично не верувам дека тоа би било, меѓутоа као инструмент им стои на колегите тамо. Други работи исто кои што има и други процедури кои што доколку членовите во Државната изборна комисија ги земат и ги користат здраво за готово на неколегијална основа, мислам дека ќе се зголемат многу проблемите во Државната изборна комисија навремено да си го подготви изборниот процес. Со методологија таква каква што ја имавме, за прочистување на избирачкиот список, создава ли сега ваков каков што е списокот, како што го објави Државната изборна комисија на својот вебсайт, сигурност за фери демократски избори или сепак постои конфузија и недоверба? Па моје лично мислење дека избирачкиот список кој што е во моментот ставен и представен од страна на Државната изборна комисија е доволно добар да сите политички партии и чинители кои ќе учествуваат во изборната трка го земат за веродостоен. Мислам дека доколку тоа се сака, нема да биде покренато повторно прашање. Зашто пак сомневам дека нема да биде сторено можеби во иднина. Постоела ли политичка волја за чистење на избирачкиот список со оглед на тоа што постои еден сомнеш во јавноста дека на политичките партии им одговара некаква матност? Па за тоа веројатно ќе треба да ги прашате политичките партии, односно нивните представници. Ве прашувам затоа што вие бевте член во Државната изборна комисија предложен од страна на политичката партија ВМРО-ДПМН. Па првин во време на мојот мандат тие политичките партии не земаа учество баш како што ова сега е случај во постојниот текст на изборниот законник. Меѓутоа факт е дека и како што реков во 2013 година сите ние и членови и оние лица кои што беа делегирани од политичките партии, од меѓународните организации, пред се од ОПСЕ, од Американската амбасада, мисијата на Европската Унија, сите посочија дека тој избирачки список е добар. И сега, ако тогаш било тоа така, и доколку и сега се повторно е продолжено да се работи по тој правец, е доволно добро да се каже дека избирачкиот список е коректен. За жал, во изминатиот период, откако се проблематизираше ова прашање, ние во Државната изборна комисија бевме сведоци на повеќе лица кои што представуваат некои институции и доаѓаа да помогнат во однос на тоа да се зголеми довербата во избирачкиот список. Некои беа помалку, некои повеќе квалификувани, меѓутоа факт е дека начинот на кој што тогаш се завзеде таа методологија и се пристапи кон водење на избирачкиот список, мислам дека ги даде вистинските резултати, а показател е тоа што денес го имаме пред нас. Така, за тоа што денес го имаме пред нас, состав излегува и од политичките партии, според владеачката ВМРО-ДПМН, со ова се докажало дека опозицијата манипулирала со бројките во јавноста, манипулирала со јавноста со бројките за фантомски гласачи, а опозицијата и натаму тврди дека постојат фантоми. Предлагам тука да го погледнеме извештајот во однос на ставовите на политичките партии, па ќе продолжиме со разговорот. ВМРО-ДПМН денеска на пресконференција тврди дека СДСМ со измислени фантоми се обидува да го оправда поразот на последните парламентарни избори. Шефот на изборниот штаб Никола Тодоров изјави дека СДСМ најпрво измислила 450.000 фантоми во избирачкиот список, за на крај да дојдат до 150.000.
После почнаа да вршат дополнителни притисоци со нови лаги, дека немало повеќе од 1,5 милион гласачи, вели Тодоров и подсетува дека избирачкиот список бил прочистен по методологија на предлог на СДСМ и повикувајќи се на списокот објавен од страна на Државната изборна комисија, тврди дека има 3087 повеќе во однос на бројот на гласачи во 2014 година. Значи, нема ниту половина милион фантоми, ниту 300.000 фантоми. Има само уште една огромна лага на СДСМ. Има и луѓе кои се избришани од избирачкиот список заради нивната методологија. И тоа станува збор за луѓе кои што се јавни личности и добро познати на македонската јавност. И кои што имале и имаат право на глас и веројатно и гласале во минатото. Возвратија од СДСМ, ВМРО ДПМН не може повеќе да користи 200.000 измислени и злоупотребени гласови. И опозицијата, повикувајќи се на актуелната состојба на списокот, вели дека во земјава има едва 1,5 милион гласачи. Прво, фантомски гласачи постојат. Тоа го утврди Државната изборна комисија едногласно, со тоа што самите утврдија дека над 30.000 имиња на избирачкиот список фактички не постојат. Доколку постојат, тие луѓе ќе се пријавија. Над 170.000 наши граѓани со истите анализи кои што едногласно ги усвои ДИК и членовите на ДПМН се покажа дека овие луѓе живеат надвор од Македонија. ДИК го достави списокот до подрачните оделенија на јавен увид со запишани 1.783.715.000 гласачи. Списокот е ставен на интернет страницата, каде пак е и тој на спорните гласачи, вкупно 29.858, кои имаат право да се запишат во избирачкиот список следните 2 недели. Господине Сајковски, колку Државната изборна комисија досега ја играше улогата на најглавен инструмент пред изборите со оглед на тоа што во ова тело сите членови беа членови на политички партии? Ако ви се однесува прашањето на составите на Државната изборна комисија од 2006 до 2015, сметам дека и покрај тоа што составот во Државната изборна комисија беше прилично хетероген, политички, со различни размислувања и пристапи кон определени проблематиката која што во ДИК се наметнува сама по себе со секојдневната работа. Сметам дека Државната изборна комисија доста успешно, сите состави на Државната изборна комисија до тогаш успешно излегува на крај со сите тие проблеми, ситуации, предизвици кои што стоја пред нас и истите на време, значи повторувам на време, беа решени ефикасно и без да предизвикаат посебни, односно никакви потешкоти во нормалното одвивање на било кои избори кои што беа организирани до тогаш. За жал, сега пред актуелниот состав на Државната изборна комисија, мислам дека постојат повеќе предизвици и се исправени пред низа проблеми кои што треба да ги решаваат ВОД. За жал, пак ќе речам, сегашниот состав е поголем во однос на членовите, значи сега се 9 члена, бевме во минатото 7 и 7 члена веројатно би биле некоја бројка која што би била пречка за брзо и ефикасно работење, а 9 члена веројатно би било уште по-тешка, по-мачна некоја работна атмосфера, ако имаат посебно пак и влијание од страна. Мислам дека сегашната Државна изборна комисија навистина има тешка, сериозна и пред се најодговорна задача да ги спроведе престојните избори на начин на кој што нема да остави никаква трага на неправилност во работата како на Државната изборна комисија, така и на останатите изборни органи, општинските изборни комисии и избирачките одбори. Сега овде се наметнува прашањето, се манипулираше ли досега со избирачкиот список? Сте имале ли вие притисоци како член на Државната изборна комисија со оглед на тоа што доаѓате од една политичка партија и дали е возможен да се направи фалсификат од онаков обем за каков што зборува опозицијата?
Значи, во повеќе наврати сум велел и пак ќе го повторам истиот став, дека фалсификат во избори во Република Македонија од 2006, односно еве јас од 2008 до 2015 како бев член во ДИК, фалсификување на избори немало. Значи, доколку такви обиди постоеле, значи имало ситуации каде што организирани лица правеле неправилности од најразличен обем и ситуации кои што биле на вистина дискутабилни и несомнено биле посочени од страна на повеќемина учесници во политичката трка дека се сторени на терен. Државната изборна комисија, зборувам посебно за онаа комисија што беше во периодот до 2008 година, ги увиде, ги посочи како такви појави и истите, како ме држи добро сеќавањето, беа тие избори целосно поништени, на тие места се гласаше повторно и се доведе на реална бројка за точно освоени гласови на секоја политичка партија, односно листа посебно. Повторно ќе речем, од 2006 до 2008 навака, сметам дека апсолутно немало никакво, повторувам и потенцирам, никакво однесување да се направи било каква организирана неправилност во самиот изборен процес. Па, еве за подсетување на вас и на гледачите, само ќе потенцирам дека во избирачките одбори имало и, значи, сега има вкупно 10 членови и заменици, значи 5 председател, 4 члена и соодветен број на заменици, во кои се вклучени и членови во избирачкиот одбор што се номинирани од политичките партии на опозиција и на власт. Секако, покрај овие лица има и соодветни овластени представници на подносителите на листи, односно на политичките партии. Исто така има и невладини организации кои го следат и го мониторираат процесот на гласање, како во избирачките одбори, така во општинските изборни комисии, па и во Државната изборна комисија. Во никој случај не е практично апсолутно невозможно да да се направи било каква неправилност, па и од најмал обем, во смисла да се некоја лице да дојде да гласа за друг во такви размери, да бидат тие бројки спектакуларно, како што се кажува во минатото, неколку стотици илјади или што знам. Списоците, податоците вие ги добивавте од Министерството за внатрешни работи. Колку после вие имавте контрола врз тие списоци? Истото е, значи, и сега. Избирачкиот список, основата на избирачкиот список доаѓа од Министерството за внатрешни работи и е базата врз основа на од која се прави избирачкиот список, а тоа се лицата кои што располагаат и имаат извадено лични карти и пасоши кои што се важечки. Потоа, значи сега истата ситуација и како и во минатото се превзема во ДИК и се носи во статистика, таму повторно се обработува избирачкиот список, се распределуваат лицата, гласачите по избирачки места и готовиот производ повторно се носи во Државната изборна комисија, се става на увид пред граѓаните, значи и го има на веб-сајтот на Државната изборна комисија, во подрачните оделенија, сите лица кои што не се на тој избирачки список или некои адреси и податоци се неточни, имат право во временскиот период кој што е определен во законот, да го тоа исправат и така што на самиот ден на избори сите лица кои што имаат наполнето 18 години има деловна способност, соодветен документ за да се идентификуваат пред избирачкиот одбор, ќе го имаат правото на глас. Сте имале ли вие притисок? Не. Никогаш во ниту еден случај? Не. Најодговорно тврдам дека притисоци према Државната изборна комисија немало.
може би имало сугестии, па може би требаше поинаков став да се завземе. Меѓутоа, факт е дека во периодот во кој што јас бев во ДИК, не сме биле под пресија на начин на кој што може би сега би се нашле на сегашнава Државна изборна комисија. Може би сега временскиот период така има поголем политички набој, пред се и поради постоењето на покрај политичките партии и други институции кои што се вклучуваат во изборниве процеси, така што сметам дека во овој период веројатно е доста по-тешко да се биде член на Државна изборна комисија. Ајде сега за уште една актуелна тема. Ако се зема просекот на гласачи во изборните единици, шестата изборна единица отстапува од дозволениот праг од 5%. Колку ова може да го доведе во легитимитет, да го доведе во прашање легитимитетот на изборниот процес? Прашањето со процентот на запишани избирачи во шестата изборна единица е прашање кое што се наметнуваше во изминатиот период и се затвори на начин кој што се затвори. Мислам дека тоа прашање непотребно се става во политичка во еден политички контекст. Секако ќе беше подобро да се затвори согласно законот, да не стапува во таа граница од плюс минус 5% во соодносот со другите изборни единици. Меѓутоа, за волја на вистината треба да бидеме фер и да им соопштиме на граѓаните, посебно на оние кои што не се информирани или не пратат оваа проблематика, е дека излезноста во изборната единица број 6 на последните избори е 43%. А пак во оние изборни единици кај што се упатува дека се помала бројка на запишани избирачи во третата и четвртата, била 60 и 61%. Значи, и во бројки доколку земеме, во мандати се јас немам точно пресметка направено, меѓутоа сметам дека некаде околу 4.500 гласа треба да има една политичка партија или коалиција за да освои пратеник. Еден пратеник вреди во шестата изборна единица, а додека во третата или во четвртата таа бројка е меѓу 6.500 и 7.000. Значи, овде имаме една интересна ситуација на квантитет и квалитет на изборна волја на гласачите. Истата сега, пак од друга страна, во тие пржински разговори, преговори, како ли беа, се наметна прашањето па со диаспората. Па се потреба да во диаспората, во сите тие претпоставки кои што диаспората, нели, знаеме кои не живеат сите каде што се во главните и во околината на главните градови на државите каде што се нашите амбасади, дипломатско-конзуларните представништва, па од диаспората се бараше квалитет на еден глас во однос на гласот на диаспората во однос на гласовите во... Сметате дека ова е погрешна проценка на оние потписници на договорот од Пржино во однос на овој дел од изборниот законник за гласањето на диаспората? Па сега погрешно. Јас мојата интервенција беше на делот на квалитетот на добиениот глас на пратеникот. Значи ја поврзувам состојбата во шестата изборна единица со ситуацијата која што е во диаспората. Сега доколку имаме ситуација и на избран пратеник во шестата изборна единица со 4.500 гласови, истата бројка треба да ја добие и соодветен пратеник во диаспората. Политичките партии, значи оние кои што се представени во собранието и кои гласаат за изборниот законник, се тие кои што го определуваат правото, модалитетите на гласање како во Република Македонија, така и во диаспората. Ова го кажувам пред се затоа што сметам дека во шестата изборна единица
и покрај тоа што е реално во избирачкиот список во 6-та изборна единица можеби има повеќе запишани избирачи, реалната состојба дека тие луѓе не се во државата и дека истите се во странство и по мое мислење најлогична варијанта би била да се зголеми тој цензус од 5 на некоја повисока бројка од 10 или слично. Од 10% или слична некоја бројка, така што нема да представува проблем кој што би се судирал на секои 4 години или порано, на секои избори пред Државната изборна комисија. Конкретно Државната изборна комисија тука е најмоćна. Тоа е предвидено согласно изборен законник. Изборните граници треба да се менуваат во собранието и доколку за тоа нема атмосфера, како што беше случај до сега, ќе остане ситуацијата така како што е. Меѓутоа, пак, се тоа што кажа, сметам дека не е на ничија штета и конкретно не треба да биде пречка да се оспорат резултатите од предстојните избори. Со оглед на тоа што имате искуство и знаете како оделе, како се оспорувале изборите, стигнувале представки до Државната изборна комисија, дали вие сметате дека не треба, но дали може да се очекува еве некоја изборна партија да достави представка до Државната изборна комисија и да се обиде да го оспори изборниот резултат и изборниот процес? Па веројатно сигурно тој што ќе биде незадоволен од резултатите, веројатно би го направил тоа. Веројатно би се појавил со представка до Државната изборна комисија? Па за очекување. Не би ме изненадил. Така, ајде уште едно актуелно прашање деновиве, каде исчезнаа 40 печати од магазините на касарната Илинден, каде што се чува нели изборниот материјал, таму се чуваат и параваните и изборните кутии и гласачките ливчиња. Кој може да влезе и како може да исчезне изборен материјал? Изборниот материјал по завршувањето на изборниот процес за парламентарни и председателски избори се чува во еден објект од касарната Илинден. Значи нормално, како што сите знаат, влезот во касарната е под рестрикција, односно не може кој како кога сака да влезе, постојат тие процедури во кои што треба да се запазат и секако и врз основа на посебни дозволи да се влезе во тој воен армиски објект. Има ли Државната изборна комисија увид кој влегува, кој излегува од тој објект каде што се чуваат изборните материјали? Па да, затоа што само со писмено одобрение од страна на председателот на Државната изборна комисија може да се влезе и точно се определува кое лице или лица влегуваат, во колку, на кој ден и во колку часот и за која работа. Мислам дека тоа е начинот на влез во државно. Ако некој земе нешто, дали може да се направи тогаш увид дали зел, еве во случајов печатите, дали може да се направи увид кој ги земал печатите? Со оглед на тоа што според ова што го кажувате, председателот на Државната изборна комисија значи знаел кој влегува и кој излегува од тие магазини. Вака, тоа прашање со печатите е тривијално прашање. Не е прашање на кое што мислам дека му се даде некоја преголема сериозност изминатиот период. Пред се мислам дека печатите не се добро преброени. Затоа што станува бројка за печати некаде од преку 3600 колку беа избирачки места. Значи, сите тие печати таму се веројатно спакувани на некој соодветен начин покрај другиот материјал што бил користен во минатите парламентарни избори. Сега, и во минатото, не е сега прв пат да се случи да не достига 1, 2, 5 печати, не од тоа да не достигаат да бидат добро, може би изгубени, меѓутоа се случувало да бидат оштетени од неправилно ракување. Некои се посилни на раце од избирачките одбори, па порано имавме со механизам печатчиња, па често пати се расипува, се кршеа, па потоа пристапивме, ги сменивме со дрвени, значи наједноставно. Прашањето на тоа на
печатчињата од секој избирачко место не е прашање кое што е прашање на кое што треба да му се дава толкова важно, за причина што е техничко прашање. И еве Државната изборна комисија го реши на... Така, може ли да се злоупотребат овие печати, со оглед на тоа што вие споменавте го реши прашањето, ДИК најави дека ќе изготви нови печати? Да, тие печати ќе бидат веројатно и различни. И веројатно сигурно ќе бидат поразлични од тие претходните. Не гледам причина, не гледам ситуација каде тие би се искористиле. Тие нешто посебно. Апсолутно нема нити некакви посебни бројки, нити... Тие се користат исклучиво за денот на гласање, се става на гласачкото ливче и понатаму секое гласачко ливче на конкретното избирачко место, доколку го има тој печат, е важечко гласачко ливче и нормално доколку е тоа соодветно заокружено и ставено во кутија, секако дека единствена важност има на самиот ден на гласање, ама за други употреби немам. Дури мислам дека не може да се употреба ни во трговија, нити во апсолутно... Не, зборувам дали може да се злоупотребат во контекст на изборниот процес. Па јас немам таква идеја зашто би може да се злоупотреба, па посебно во некои општини таму како беа Бровеница, Сопиште, така. Стварно не Имало ли досега случаи да недостасува изборен материјал? Се сеќавате ли вие на нешто такво? Не, значи во досегашниот период јас не се сеќам да снемало материјал, значи зборувам за материјалот кој што ние сме го дистрибуирале до општинските изборни комисии и потоа би ни бил донесен назад во Државната изборна комисија по завршувањето на изборите. Значи, по соопштувањето на конечните резултати од страна на Државната изборна комисија, се до тој материјал уредно среден се носел во тие простории таму и бил оставен на чување. Значи, јас пак ќе кажам, значи, и во период и пред самиот изборен ден и носењето на гласачкиот материјал од страна на ДИК до сите општински изборни комисии и по изборниот ден никогаш немало проблем. Па веројатно и сега истиот случај, меѓутоа веројатно станува некој технички превид или некоја мала грешка. Ќе има ли овој состав на Државната изборна комисија улогата на најважен инструмент во изборниот процес? Па да, веројатно по суштина и по делокруг Државната изборна комисија е највисок орган за спроведување избори во Република Македонија. Зборувам во еден ваков состав, како што досега претходно не сме имале. Проширен состав со независни кандидати или луѓе кои се појавуваат како експерти во ова највисоко изборно тело. Па јас како член и колега кој што работел во ДИК во составот на до 2015, мислам дека колегите од што претходно биле во овој орган точно и добро си ја знаат работата со сите оние потешкоти кои што им се јавуваат на патот, кои што ќе ги имаат, што досега ги имале или ќе ги имаат во иднина. Се надевам за доброто на државата дека ќе изнајдат сили и моќ да излезат победници со тој предизвик, затоа што во спротивност мислам дека негативните последици се далеку сежни и по држава, па и пошироко. Мислам дека сите се свесни таму на кој испит се наоѓаат и знаат дека се тоа едни од веројатно се најтешки избори после самостојноста, после самостојувањето на Република Македонија, така што верувам дека се дораснати на задачата која што е пред нив. Така, тука правиме уште една пауза за реклами и влегуваме во завршниот дел од овој разговор. Почитувани, останете со нас, за кратко сме повторно назад.
Следни минути од вечерашниот разговор со мојот соговорник, поранешниот член на Државната изборна комисија Владко Сајковски. Господине Сајковски, зборувавме за избирачкиот список и за она што се случувало годините наназад, за тоа како функционирала Државната изборна комисија. Ајде сега малце околу изборите за 11 декември закажани. Собранието се распушти, партиите се подготвуваат според роковникот кој го издаде Државната изборна комисија. Треба да започне изборната кампања, иако не е официјално започната, партиите се веќе влезени во кампања и постојано се на терен и власта и опозицијата. Може ли Македонија да испорача еден фер и демократски изборен процес и какви оценки може да очекуваме по одржаните избори на 11 декември од страна на наблюдувачките мисии? Во однос на тоа каков ќе биде изборниот ден 11 декември, тоа е прашање на кое што треба да поработат учесниците во изборната трка, значи како политичките партии, така и оние граѓански здруженија кои што се согласно закон основани и чија што врвна активност е пратење на изборите. За мене најрелевантен показател колку добро биле спроведени некои избори се наводите и мислењето од страна на наблюдувачката мисија на ОПСЕ од ИХР. Тие се најрелевантниот наблюдувач на овие избори, најцелесообразно ги оценуваат, барем зборувам за во досегашниот период, најрелевантно, најнепристрасно и секако дека доколку Република Македонија нема избор во однос на тоа дали може или не мора да Република Македонија, државата не смее да си дозволи таков луксус да има неуспешни избори. Тоа е вака моје мислење како граѓанин на Македонија, кој што смета дека оваа држава заслужува да има една по-благопријатна клима, по-добра положба во однос и на општеството, и на економијата, и во образованието, во сите параметри што се однесува на една добро развиена и држава која што се стреми да влезе во Европска унија. Ние, пак ќе кажам, и сите претходни избори, јас ги оценувам за фер и демократски. Сега, последниве избори се наметна на дефиниција за кредибилни избори. По моје мислење тоа не степен подолу, поназад во однос на фер и демократски избори. Значи, фер и демократски избори се избори кои што секој граѓанин ќе излезе на 11 декември, стави својот, го употреби гласачкото ливче на соодветен начин, значи гласа, го стави гласачкото ливче во кутијата и вечерта ги очекува резултатите да бидат соопштени од страна на Државната изборна комисија. Без никакви притисоци, без проблеми, едноставно тој ден да биде 11 декември празник на демократијата. Секако, пак ќе повторам, во овој случај не само граѓаните на Република Македонија, туку и сите оние политички партии, независни кандидати за независни претеници, доколку ги има, и оние лица кои што се во граѓанските здруженија наблюдувачи на тој процес, доколку си бидат на висината на задачата и на демократската зрелост, ќе имаме добар изборен ден. Господине Сајковски, останува да видиме дали 11 декември ќе биде празник на демократијата, со оглед на тоа што политичките партии, односно главните политички актери, ќе треба да го покажат тоа и дефинитивно и 11 декември и пред изборието ќе биде голем тест за македонските политичари. Ви благодарам што вечерва бевте дел од отвореното студио на телевизија Нова. Благодарам.
Вам, почитувани гледачи, ви благодарам што не следевте со внимание. Подсетувам уште еднаш дека поканивме вечерва и други соговорници и поранешни председатели на Државната изборна комисија, господинот Александар Новаковски, првично прифати, но денеска ни информираше дека поради приватни причини нема да биде дел од отвореното студио на телевизија Нова. Ги побаравме и господинот Кондарко и господинот Рилковски, кои ни ветија дека во некоја наредна прилика ќе не удостојат со своето присуство. Секако предизборието е тука, изборите се пред нас. Се надевам дека ќе имаме уште доста термини за да разговараме на оваа тема Државна изборна комисија и избори. Ви благодарам на вниманието уште еднаш. Пријатно